Денес, во знак на славата на манастирот Свети Димитрија, ги заокружуваме овие велигденски празници со уште една донација, овој пат од повеќе граѓани кои се во Велес, но и надвор од овој град. Сопственикот на гостилница Боем, господин Трајче Мешков, упати јавна благодарност до сите донатори кои се приклучија несебично за реализација на оваа хуманитарна акција. Тој нагласи дека денес се собрани рекордни 1000 оброци кои ќе бидат доделени не само на социјално загрозените лица, туку и на сите минувачи низ гостилницата Боем и ќе посакаат еден сендвич, кој што традиционално, доколку сѐ беше во ред, ќе беа поделени на патот кон манастирот Свети Димитрија. Морам да кажам дека велешани доста се покажаа, стопанствениците морам да ги охрабрам малку повеќе за донација, бидејќи, како што можете и да видите од снимките, во Велес, кај дел од граѓаните, буквално владее глад. Значи, буквално немаат примања, буквално немаат по еден пристоен оброк у текот на денот, ова е најмалку што можеме да го сториме. Велешани како граѓани се покажаа, ги охрабруваме и стопанствениците, доколку сакаат да донираат, доколку сакаат да нахранат некого, слободно нека појдат во гостилница Боем и ќе им објасниме детално како е акцијата. Гостилница Боем своеволно донираше 150 сендвича и беа провокација за сите останати. Други донатори овој пат беа луѓе кои што не се во државата, луѓе од Швајцарија, Германија, Австрија, кои што донираа и ја направи оваа акција возможна. Упатувам голема благодарност до волонтерите на Црвениот крст кои беа од особена важност за реализација на оваа акција, информираше господин Трајче Мешков. Тој упати апел до сите други граѓани на Велес да продолжат да донираат и да ја покажуваат својата хуманост за овозможување на континуитет на оваа акција условен оброк. Сите оние кои што имаат повеќе да дадат на оние кои што имаат малку.